Второлигашот Вардар Неготино за пролетната полусезона го засили стручниот штаб со Горан Стојановски, кој ќе биде нов кондиционен фитнес тренер. Тони Атанасов ќе биде нов шеф на стручниот штаб на прволигашот Бреера Струмица. Струмичани подготовките ќе ги започнат утре, а се водат преговори за ангажман на нови фудбалери. Димитри Поповски е второ зимско засилување во Брегалница. Клубот се засили со 22-годишниот фудбалер кој доаѓа од редовите на второлигашот Охрид, а кој ќе игра заедно со неговиот брат Стојан Поповски, кој веќе е член на Брегалница. 21-годишниот напаѓач Албан Таипи си замина од Детонит Плочковици. Кариерата ќе ја продолжи во второлигашот Арсими. Таипи во Радовиш се задржа само една полусезона. Шкендија Рачиново се засили со 23-годишниот Иса Абдулахи, кој во третолигашот доаѓа од редовите на Динамо Тирана од Албанија. Ракометарите на Охрид ги започнаа подготовките за пролетен дел, ќе се подготвуваат и во Србија со учество на силен турнир. ВОСКА Спорт ги започна подготовките за пролетната полусезона под водство на новиот тренер Сафит Ислер. Главната фаза ќе се одработи во Анталија, целта е опстанок во Првата лига. Една минута спортски вести на Спортска мрежа.